На големата НАТО вежба од областа на кризниот менаџмент, која што деновиве се одржува во Охридско-Струшкиот регион, во организација на Центарот за управување со кризи со НАТО, во соработка со НАТО, учествуваат повеќе од 700 учесници од 27 држави. Целта на оваа вежба е да се подобри координацијата помеѓу тимовите кои што доаѓаат од различни држави и кои што треба да помогнат при случување на одредена катастрофа. Во текот на вчерашниот ден можевме да видиме како изгледа спасување на лица од паднат авион, пружање прва помош на лицата, извлекување од местото на падот на авион. Понатаму можевме да видиме како изгледа спасување на лица кои што се заглавени на карпа, лице заглавено на голема висина на фабрички оџак, лица кои што се повредени во тешки сообраќајни несреќи во кои што учествуваат повеќе моторни возила. Карактеристично за сите овие вежби е дека на нив учествуваат тимови од различни држави, при тоа можевме да видиме содејство помеѓу тимови од различни држави кои што заедно работат на една вежба. Исто така, еден од интересните примери беше сечење на дебел бетонски армиран зид во кој што исто учествуваат тимови од различни држави. Во текот на денешниот ден имаме неколку вежби, една од нив е вежбата која што се одвива во моментов зад мене, каде што имаме извлекување на лица од урнатини.